Веќе трета година по ред 72-годишниот Љубомир Едровски проплака за да му се направи улица од само 100 метри во Владимирово. Маката на овој човек е голема, зашто единствената негова врска од куќата до селото е оваа улица која е во кал до колена и за него и неговата сопруга непроодна. Ми е болна, со два удари не може да се движи, а јас сам со оштетен колк. Не мога да ги обавувам моите работи до продавница да се движа по кална улица. Побарах возило медицинско да дојде до Берово да измери притисок и други работи, не може тука да излегне санитетско возило, нити нешто да стане, на пример, пожар, да дое противпожарна. Првпат јавно за оваа улица Едровски проговори пред две години и тогаш општината постави тампон и чакал, но векот на вака направената интервенција беше краток. Веќе оваа година Едровски повторно се во големи проблеми и речиси заробени во нивниот дом. Зошто е толку тешко општината да ја направи улицата Димитар Влахов долга едвај 100 метри и да ги спаси овдешните жители од за нив огромни проблеми? Проблем е што на тој дел од селото гравитираат претежно земјоделска механизација и најчесто улицата се доведува во таква состојба заради тоа што возилата кои се користат со нивното непречено секојдневно движење ја оштетуваат веќе претходно реконструираната и тампонирана улица, за да може да се користи во подолг временски период. Улицата Димитар Влахов е една од најстарите улици во Владимирово и единствена од вкупно 30-те колку што ги има во селото која не е оспособена за движење. Овде Едровски се вратиле да живеат по пензионирањето за да имаат мир по стари години. Сега дилемата им е дали да се иселат оттаму или да бараат донации улицата сами да си ја прават, зашто вака мирен живот за нив таму нема.